Лидерот на СДСМ Зоран Заев во 14 часот ќе ги однесе потписите кај претседателот Ѓорѓе Иванов како гаранција дека има парламентарно мнозинство за добивање мандат за формирање влада, како што побара Иванов. ДУИ денеска решава дали ќе учествува во владата со договор за коалицирање или преминување во опозиција со поддршка на малцинска влада. Преговарачи од 16 азиски земји оваа недела се среќаваат во јапонскиот град Кобе за да разговараат за регионален трговски пакт кој се толкува како ривалска спогодба за Транспацифичкото партнерство, кое неодамна ја отфрли американскиот претседател Доналд Трамп. Годинешното доделување на Оскарите ќе остане запаметено по објавувањето на погрешен филм како победник, но и по тоа што оваа манифестација се претвори во досега најмасовниот протест против американскиот претседател Доналд Трамп. Водителот на церемонијата Џими Кимел цела вечер го исмеваше претседателот и на два пати и напиша твит за време на траењето на настанот, кој во живо се пренесуваше во над 150 држави во светот.